Ne nebo ova što vi nudat, ne sonce to zlato što sveti. Ako možda bi go prodale Boga, ani samo jedan ke im sudi. Точно пред две години Тоше Проевски на градскиот стадион во Скопје обедини неколку илјадна да публика во име на хуманоста. Тогаш заедно со Усаид ги наменија парите од концертот за петгодишниот проект за основно образование финансиран од фондацијата. На успехот секогаш е залепено зло, зашто човечката природа е таква. Се надевам на поддршка од сите за да се справам со злобните луѓе, оти не можам да го направам тоа сам, рече тогаш Тоше. Именуваниот амбасадор на добра волја од УНИЦЕФ ја користеше секоја прилика да ги исполни срцата на сите, особено на децата. Тоа најдобро го правеше преку песната. Она што тогаш најмногу го исполни, беше звезденото небо. Неговата желба, но без него, беше исполнета и минатата година на ово ист датум, кога во негова чест се направи хуманитарен концерт на кој пеја бројни музички имиња, повеќето и негови блиски пријатели. Иако прерано замина, Тоше остави нешто што за брзо време тешко дека на некој ќе му се повтори. Прекрасно дете, прекрасен глас. Еден ангел Божи дар, што значи многу долго ќе жалиме по него. Многу, многу долго. Жалосно бакво дете што го изгубивме. Што треба да научиме од она што го направите во твојот? Дека треба да се поштоваме меѓу себе, да се љубиме, да има позитивна енергија во секој од нас и неговиот пример секој пат да го следиме. На вистина тој тоа го докажа. И служи за пример на секој граѓанин, на вистина. Остави за младите поичке и песни, све за нас остави тако да го гледаме и дан дана да се сеќаме на него. Оти тој стварно беше еден стварно незаборавен пејач тој свет, така да него треба стварно да народот стварно да го спомна цел живот. Пред се хуманост. Одлика на хуманоста беше тоа. Можеме ли да научиме нешто ете од него од она што го остави? Повеќе да даваме, повеќе да љубиме. Тоше Проевски беше многу едно фино, хумано дете. Мислам, тој остави голема порака, мислам, направи многу за Македонија и беше хумано дете. И мислим дека такво дете, таквите деца ретко се раѓаат, но за жал судбината му била сурова и тешка. Делата, хуманоста, песните. Секоја песна има свој печат, секој стих има свое значење, во кој некој се препознава, на некој му помага. Тие се оние кои зборуваат за неговата големина, за искреноста која ја даваше, за љубовта која ја ширеше. А нам ни останува само да се обидеме да го следиме и да го продолжиме неговото дело. Убава песна не сакал баш секој и на слава и камен фрла некој.